Значи, денеска сме собрани тука, една мала политичка формација под името ГДУ. Сакаме да се обидеме да ја смениме политиката или пристапот кон политиката во Македонија и на тој начин тука имаме убави кандидати, млади, кои што кандидираат за пратеници во парламентот на Република Северна Македонија. И идејата е да го покажат своето достоинство, да покажат инакви морални вредности, кои што досега не беа на ниво во нашата држава. И денеска имаме така наречени разговори под дрвото. Сакаме да дискутираме за надворешната политика, за внатрешната политика, за развојот, за она што, да кажеме, ГДУ како платформа би можела да им понуди на младите во Република Македонија. И во таа смисла сме тука сите собрани, се надеваме и веруваме на поддршката на охриѓани и се разбира на сите кои што се во оваа изборна единица. Поддршка која што би ја дале, ако веруваат во она што како членови на, односно носители на листата на ГДУ, би можеле да променат на политичка сцена во Македонија. И ако смеам да си дозволам да ги повикам граѓаните да гласаат за оваа опција, да дадат своевиден допринос кон развојот на демократијата на Македонија и исто да дадат допринос кон развојот на една слободна политичка мисла и на тој начин да обезбеди ГДУ неколку пратенички места во македонскиот парламент. Благодарам.